Сонов предлог закон неколку граѓански организации бараат отпис на долговите за комунални услуги постари од 2014 година. Со ова законско решение велат ке престане финансискиот прогон на повеќе од 80.000 семејства кои со години плаќаат виртуелни долгови. Ова во моментов е само за комуналните услуги, значи да ги тие услуги кои се од јавен и општ интерес, значи исклучување вода, исклучување струја, исклучување топлинска енергија во огромен број на, да кажеме, западни земји каде што социјалната држава, социјалната правда функционира, нема. Тоа кај нас го има, замислете, го има исклучувањето на вода. И има луѓе кои се исклучени од вода во 21 век. Пратениците во јули жестоко расправаа со невладините организации за сличен закон заеднички предложен од власта и опозицијата. Таквото решение невладините го оценија како дискриминирачко, бидејќи предвидува отпис на каматите на долговите за кои има правосилна судска одлука или решение за извршување, но не ги опаќа долговите кон нотарите и извршителите. Те ние бараме, народно кажано, тие сметки да се фрлат во корпа. А пратениците што го понудија тој закон, нема никаква правда во тоа. Пратениците не отстапуваат од нивниот предлог закон за отпис на каматите со кој треба да се опфатат на 200.000 предмети. Вела дека ќе ја продолжат процедурата за носење на законот и дека ќе прифатат 7 од предложените амандмани на невладините. Новиот предлог закон што Сдруженијата го доставија во Собранијето ќе го разгледаат, но се сомневаат дека може да предизвика незадоволство кај граѓаните кои редовно плаќаат сметки. Граѓанските здруженија најавија дека од премиерот Заев ке бараат тој да им препорача на управните одбори на сите јавни предпријатија да донесат одлука за отпис на каматите на застанатите долгови, а потоа во закон да влезе и отпис на долговите од банкарските кредити земени во 90-тите години.